Počitovani prijatelji, srdečan pozdrav do sveta vas. Eve i vova prilika povtorno ki bideme zajedno na mojot kanal i na ova Facebook stranica da zajednički i večerva i vova prilika otkrijem jedno novo prašanje, odnosno da dobijeme odgovor na prašanje to kako da gi razbereme nevoljite, odnosno страданията во животот на човекот. Сите ние како луѓе поминуваме ни свои страдања, ни свои проблеми. Понекогаш тие неволи делуваат на нашиот живот и тешко може да ги разбереме зошто на нас дошле тие страдања или тие неволи, кога може би според наша проценка никого не сме навредиле, дури ни Бога, живеме еден скромен христијански живот, но сепак, ете, наидуваме на проблеми, на неволи, на разни искушенија во нашиот христијански живот. Токму, драги мои пријатели, ова проучување ќе ни помогне да разбереме како да се однесуваме кои ќе најдат во нашиот живот проблеми, кои ќе најдат искушенија и такви страдања што понекогаш и ни самите не можеме да најдеме одговор. Значи, зборуваме за неволјите или страдањата во животот на еден човек. Без разлика дали е христијанин, дали е нехристијан, зборуваме обшто за човечката популација, за сите нас, како да ги разбереме тие проблеми или страдања кои ќе се појават во нашиот живот. Еве на почетокот, драги мои гледачи, пријатели, сакам да ви раскажам еден вистински настан, кој ќе биде како база, како појдовна точка, да видиме што се случува во животот на човекот. Еве, во ова прилика ќе спомнам за едно момче по име, ќе го наречеме Ирвинг. Имал 17 години, момче со мощни пријатен изглед и без никакви големи амбиции. Немал никакви амбиции во животот. Дури неа завршил ни средната школа, средното училище. Значи, го напуштил училиштето и се вработил во една фабрика, каде што најголемиот дел од своето време го поминувал размислувајки за девојки и нови автомобили. Со таквиот стил на живење, уживал во авантури што животот му ги укажувал, му ги носил. Се додека во една прилика не доживел сообраќајна несреќа. Имено во таа сообраќајна несреќа, Ирвинг толку незгодно ја повредил својата десна рака, што морале лекарите да му ја ампутират, да му ја отсечат, за да го спасат самиот негов живот. И еве што кажал тој. Сега мора да тргнам во школу за да стекнам некое ново образование. За да можам да најдам соодветна работа, си велел во себе си. Така и направил. Завршил школа и станал успешен трговец. Сега немал една рака. Морал да ја прилагоди левата рака, да пишува и ете, нашол соодветна работа, станал трговец. Подосна се оженил, се вели во овој пример. Семејството навистина му било радосно, среќно и добил две дечиња. Меѓутоа, неговите неволи што току започнале. За жал, и двете деца што ги имал ненадејно починале. Еве што си велеле со жена му, со својата сопруга. Во почетокот бевме длабоко ожалостени, рекол Ирвинг. Меѓутоа, постепено почнавме да се интересираме за други деца кои немаат дом, кои немаат родители. И затоа одлучиле да посвојат дечиња. Денес нашиот дом одзвонува со смењето на сирачињата што ги усвоиле. Наместо само две дечиња, две деца сега уживаат во љубовта и почитувањето што ги имаат со 10 девојчиња и момчиња. Значи, посвоиле, деца ги згрижиле, кои немале родители. Во нивниот дом сега имало 10 деца. Некој од нив девојчиња, а некој момчиња.
Кога работите почнале да си доаѓаат на свое место, Ирвинг се соочил сега со уште една тешка ситуација во неговиот дом, во неговиот живот. Работата каде што тој работел, ја изгубил. Не по своја вина, туку неговата фирма едноставно пропаднала. А то му била животна екзистенција, значи тој добивал пари, заработувал за себе и за големото негово семејство. Тој добивал и од државата, што ги тие деца издржал, меѓутоа сепак таа работа ја изгубил, а му била многу важна во неговиот живот. Зато морал одново да почне и да го гради својот живот. Меѓутоа, најтешкиот удар кој тој го добил сега во својот живот, а тоа е кога лекарите заклучили дека боледува од тежок облик на рак на грлото. Гледате сега, од еден проблем во друг проблем. Лекарите му установили дека има проблем со грлото и тоа, ете, тој носи тешка болест. Лекарите рекли дека боледува од рак на грлото. Морали да му ги остранат гласните жици. Неговите последни зборови биле зборовите кои ги читал во Библијата во Псалам 23. Господе, пастир мој, ништо нема да ми недостасува. По многу месеци вежбање, значи сега не можел да зборува, Иври научил да зборува на тој начин што го задржувал воздухот во устата, а потоа нагло го испуштал. Значи не можел природно да зборува како е сега што зборува, меѓутоа научил некои финти, што би се рекло, да го задржува воздухот па да го испушта и така да создава некои гласови за да може да комуницира со останатите. Додека и другите луѓе ги учи на тој начин, на тој необичен начин на обликување на зборови. Значи тој ги учил дури и другите луѓе. Ова драстично и болно искуство што го доживел Ирвинг во својот живот во помала или поголема мера е реална слика на она што се случува и може да се случи, драги мои пријатели, со секој од нас на ова земја. Неволите доаѓаат преко ноги. Никој не ги планира. Тргнуваш на пат, доживуваш нешто непредвидено и ти се менува целиот концепт на животот. Или одиш на лекар и лекарите ти установуваат дека боледуваш од некоја тешка болест. Многу луѓе тогаш паѓаат во депресија, се креват рака на себе, едноставно немаат никаква волја за живот. Страдањата се наше, може да кажеме, секојдневие. Нив ги има насекаде. Тие не одминуваат никого, ни богати, ни сиромашни, ни учени, ни неучени. Значи, неволјите ги погодуваат сите, без разлика дали си од машкиот или од женскиот пол, дали си богат или сиромав. Главните прашања што ги третираат луѓето во тие мигови, каде е Бог? Зошто Бог не се замеша ако е мокен? Зошто Бог не ја стави својата рака и не ги спречи тие неволи и болести кои може да дојдат на врз секого од нас? Кога неволите проблемите ке навалат во нашиот живот, драги мои пријатели, каде наоѓаме ние тогаш утеха и прибежиште? Имаш пари, имаш добра куќа, добар стан, добра работа, автомобил, семејство, но каде ние тогаш се обраќаме кога лекарот ќе ни даде дијагноза дека боледуваме од тешка болест? Може би и месеците ни се одредени. Може би ќе се случи преку ног, еве како сега, разни земјотреси, неволи, тајфуни, орагани, бури, земјотреси, па и војни преку ног, губиш се што имаш. Каде тогаш ние наоѓаме прибежиште, каде наоѓаме утеха и заштита? Можеме ли од таквите мигови да излеземе како победници или пак ќе се скрозиме, скроз на нула ќе паднеме во нашата духовност, во нашата инспирација, ќе немаме никаква инспирација и тогаш губиме секаква надеж за живот? Има многу такви прашања. Јас вечерва во ова размислување се потрудив да добијам и да ви понудам еден одговор од Библијата. Ќе споменем еден човек по име Јов, кој, како Ирвинг, доживел уште поголема трагедија во својот живот. Може да читате книгата на Јов. Тоа е книга која се наоѓа пред Псалмите Давидови. Кој бил Јов и каква слика ни дава Библијата за него како човек во Светото Писмо? Значи, Светото Писмо го насликува, го опишува Јов како еден побожен човек. Ако читате во првата глава, во првиот стих, Јов живееше на исток. Беше најбогат, богат човек, но пред се бил праведен.
Верно му служил на Господа. Имал, значи, големо богатство. Тогаш богатството се мерило во стока и во други физички работи, што може да се видат. Но имал и големо семејство. Еве што вели, беше некогаш во земјата уз човек по име Јов. Тој беше непорочен и праведен. Тоа е многу важно. Ова книга е една од најстарите книги во Библијата. Прва Мојсеева не е најстарата. Ова книга е најстара книга. Писател е Мојсе. Бог му открил животот на Јон, на Јов, кога бил во пустињата, кога се приготвил за служба на Господа. И сега Мојсе го опишува Јова со овие збори, беше непорочен и праведен. Се бојаш од Бога и се устрануваш од зло. Му се родија 7 синови и 3 керки, 10 деца има. Имаше 7000 овци. Гледате сега какво богатство. Не знам дали Македонија има 7000 овци во овој миг. Јов имал 7000 овци, 3000 камили, 500 двојки волови, 500 ослици и мошне многу слуги. Тој човек беше најугледен меѓу жителите на исток. Неговите синови има обичај да дават, да прават гозби така натам. Сега го пишува Мојсе животот на Јова и неговото семејство. Но тоа сега ќе го ставаме на страна. Битен е овој првиот дел. Бил непорочен, бил чесен, но пред се се боеш од Господа. Но што се случува понатаму со животот на Јова и неговото семејство, драги мои пријатели? Овде, ако читате понатаму од 6 до 12 стих, ќе видите голема трагедија се случува во семејството на Јов. А сатаната дошол кај Бога. До тога сатаната се още имал право да оди горе на светување кај Бога. До тога ше имал се още право. И вака вели, кога сатаната дошол кај Бога и тие почнат да разговараат, и Бог го прашува, дали го забележа мојот слуга Јов доле на земјата? Никој не му е рамен, Бог му вели сега на сатаната. Тој е непорочен и праведен човек и се бои од Бога и се остранува од злото. Гледате, Бог тоа го нагласува уште еднаш, дека Јов е праведен, чесен, им помагал на сираците, на вдовиците и така натаму. Овде гледаме дека Бог го опишува Јова како еден праведен човек, човек кој се бои од Бога, дека не му служи на Бога од корист. Меѓутоа, сатаната, како секој што ги оптужува луѓето, го оптужил и Јова. Не, Боже, тој ти служи од корист. Допри се само до неговото богатство, допри се до неговите деца, допри се до она се што го има, ќе видиш дека тој ќе те псуе, ќе те навредува. Меѓутоа, Бог знаел дека Јов ќе биде чврст како стена, како карпа. И затоа му дозволил Бог на сатаната да го допре животот и се што има Јов. И навистина, после неколку денови часови, Јов ќе изгуби се. Сега ради времето нема се да читам, но може ви да си прочитате во втората глава, првата глава, втората, и ќе видите дека еден слуга доаѓа со лоши вести, друг, трет, и на крајот, вели Библијата, Јов останал сам со неговата сопруга. Јов не знаел за тој разговор што се водил горе помеѓу Бога и сатаната. Јов за тоа не знаел. И кога неговата сопруга му вели, Јове, проколни го тој твој Бог, па гледаш се изгуби. А Јов вели, жено, зборуваш неразумно. Бог даде, Бог зеде. Такво било верувањето во минатот. Па и денеска, на жалост, некои така веруваат. Но гледаме овде, ако читате во текстот, дека Бог не бил причина што Јов ги изгубил 10 деца, што изгубил имот, изгубил богатство, се му исчезнало. Јов бил само како опитен пример да Бог му покаже на сатана, дека и денес ке има луѓе кои му служат од љубов на Бога, а не од полза или од корист. И навистина, зла кои му дошле во животот на Јова биле тешки. Јов не знал зошто тоа се случило. Дори дошле неговите тројце пријатели да го тешат, но и тие го оптужиле. Зошто тогаш имало верување, па и денес, како некој страда, ако некој доживе и се обрекјајка, или си скрши нога, или не знам што ќе се случи во животот, ете, тој од Бога казна. И тогаш така верувале. И овие тројца, негови пријатели, а не биле баш вистински пријатели, дошле да го тешат, но тие го осудиле, го оптужувале, Јове, ти нешто криеш. Затоа што Бог те казнува. Случајно, Бог не прави такви дела, не ги казнува луѓето ако нема причина.
И затоа, еден по еден, тие го обтужувале. Јов, драги мои пријатели, драги гледачи, не знаел за тој разговор помеѓу Бога и сатаната, но Јов останал верен, вели Свето Писмо. И поред се оно што го доживел, ако читате книгата на Јов, има 42 глави, ќе видите во една прилика дека Јов како да се кара со Бога, како да тешко му е, тешко му е. Боже, зошто? Меѓутоа, Бог нежно го водел Јова, чекор по чекор. Јов, навистина, победил до крај. Останал верен на Господа. Може ќе се запрашате, зошто Господ дозволил такви искушенија да му дојат на Јова? Затоа што Бог знаел дека Јов ќе издржи. Еве што вели апостол Павле во првото послание до Коринтијаните 10.13. Никакво искушение не ве постигна освен човечкото, а Бог е верен и не ќе дозволи да бидете искушувани над вашите сили. Туку заедно со искушението ќе ви даде излез, за да можете да го издржите. Значи, драги мои пријатели, ако дојдат неволи, искушенија, маки во нашиот живот, само да се потпреме на Бога, да ни даде сила да издржиме. Затоа што ние живееме на едно подраче, нова планета, нова земја, кај што ѓаволот, на жалост, доминира и злото доминира. Ние сме тука. Сатаната знае дека уште има малко време. И тој ќе ги удвостручи своите неволи да дојдат на нас, на тебе и на мене со цел да не скрши, да не обесхрабри, да изгубиме верата во Бога. Ние сме овде гости. Што и да имаме, какво богатство, тоа еден ден ќе остане, ќе исчезне и ќе биде уништено. Битно е нашиот карактер, нашиот живот кој е сокрен во Господа. И да се Јов ќе каже во една прилика, и ова моја кожа да се распадне, ова моја тело да изгније. Јас велим, ќе го видам повторно Господа, моите очи ќе го видат. И Јов, драги мои пријатели, верувал во воскресение и во второто Христово доаѓање. Јов нека не биде пример, и затоа постои она изрека Јовови маки. Мислам дека нема човек нова земја кој живе и кој живеел во минатото, да имал такво искушение, 10 деца да изгуби. Такви неволи, такви болести, кожни болести имал, со керамида се чешел, толку имал болки во, со пепел се поливал. Меѓутоа, Јов, вели Библијата, остана верен до крајот на својот живот. И на крајот, ако читате во 42 глава, Бог го наградува. Повторно Јов ќе има 10 деца. Повторно ќе има дупло повеќе богатство. Затоа што Јов остана верен на Господа. Така да, Павле вели, апостол Павле, ако дојат искушение неволи, Бог ќе дозволи малце, ќе тргне раката да не искуша, да не утврди во верата, не да не удави и да не уништи, драги мои пријатели. Што мислите, зошто кога Петер посакал да излезе од чамецот и да тргне по водата, кога Исус таму стоел на водата, на површината од водата, и тој посакал да дојде. Исус му вели, ајде Петре, дојди. Петер тргнал 2-3 чекори, се свртил назад и пропаднал. Зошто Исус му дозволил да пропадне? За да свати Петер дека не може сам да прави нешто во животот. Во тие мигови низ умот на Петра се мотале гордост, видите кој сум јас кога се свртил кај своите ученици и колеги? И ми рекол, чао, гледате, јас одам по водата како по асфалт. И во тој миг, тој пропаднал. Исус му дозволил да свати дека, да разбере дека сам не може ништо да прави, дека неговото одење по водата е чудо на Бога, на Исуса, а не негова сила или неговата умешност. Да се вратиме сега, драги мои пријатели, на Јов. Сите тие слуги му донеле, како што рековме, лоши вести. Изгубил се деца, 10 деца, богатство, пријателите ги изгубил. И тие тројца дошле да го судат, а не да го тешат. Што му останало на Јов кога изгубил се? Еве да си поставиме едно прашање. Му останале, еве, неколку работи. Ја сега ќе ги набројам.
времето брзо тече, но ќе имаме доволно време да и да ја заокружиме ова тема. Значи, во ова предавање зборуваме за неволите во животот на човекот. Значи, зборуваме за неволите во животот или страдањата на човекот, во животот на луѓето. Прво, што му останало на Јов? Број еден, животот се изгубил, но животот му останало. Тој живот му бил беден, би рекле. Не ради богатството, туку го изгубил здравјето. Подобро да бил мртов, отколку жив, би рекол некој. Затоа што да изгубиш 10 деца, и имотот, и богатството, и досенеш, што се вели гол под наводници, тоа е равно на нула. Подобро да биде мртов, отколку да биде жив. Иако му се случиле катастрофални работи, сепак животот има голема вредност, драги мои пријатели. Може ние да изгубиме се, куќа, имот, работа, бизнис, банката да пропадне, како што беше тад банка, вие постарете се кјават. Има луѓе, некад околу 120 луѓе си ги одзели животите. Јас паметам и луѓе од овде од Кавадарци, кои посегна по животот, изгубија големи пари, тоа беше штедилница во Битола. Јас тогаш работе во Битола и знам како луѓето чекаа пред банка за ако е можно да се извлечат кој денар, кој евро. Тоа беше штедилница, пирамиделна штедилница. Значи, може да изгубиш се во банка. Може да изгубиш и семејство, и стан, и бизнис. Но ако имаш животот, тоа е сепак вредно богатство од Господа. Сепак животот има голема вредност. Второ, што на Јова му останало? Жената. Тој сега не бил сосема сам. Тука била неговата жена. Но ајде да не коментираме за жената. Жена како жена, знаеме од што била таа мотивирана, кога му рекла, проколни го Бога, па умри. Очигледно, жената жалела за својот сопруг, како се мачи, го гледа Јова како се мачи, како се чеша со керамида по телото. Гнојни рани течеле од неговото тело. Замислите какви били тие неподносливи маки. Број 3. Што Јов имал? Што му останало? Тоа тие пријатели. Но какви били тие пријатели? Залудни, утешители, тешители ги нарекува Библијата. Една изрека кажува, кој ѓаволот не може да дојде кај вас, затоа што е зафатен, тој ќе испрати пријатели, наводно пријатели. Запамтите ова реченица, драги мои пријатели. Кога ѓаволот не може да стаса до тебе, тој ќе испрати некој пријател твој, да те чукне малку, да те обескрби, да те изнервира, што би рекле. Да бидем искрени, најголеми рани во животот не сме добиле од нашите непријатели, туку од нашите пријатели. Овие тројца биле пријатели на Јов, тешители, а наместо да го тешат, тие го шибале, тие го критикувале, тие го притискале да призне дека Јов има некој таен грев и затоа доживува такви маки. Може би и ние на нашите пријатели сме им верувале, сме се довериле, а тие изиграле нашата доверба. Кога слушнале за Јов, веднаш дотрчале до неговото семејство. Го посетиле да видат што му е. Навистина, може да кажеме, тоа било добра доблест од нивна страна. Дошле да го посетат, да го охрбрат. Меѓутоа, читајќи го текстот понатаму, ќе видиме дека тие не дошле со таа намера. Туку го едноставно го оптужувале. Колку денови останале кај Јов? 7 дена. Знаете, ке дојде некој на гости, ден, два, три, како пријател, не заборам сега за најблиските кои може да дојат 7 дена, 10 или цел месец да ви седат, не е тоа проблем. Нови пријатели не дошле само за ден, два. 7 дена седеле кај него, не знам кој им готвел. Добро, тука била неговата сопруга на Јов, ама тоа били болни мигови. Замислите, 7 дена. Понекош се прашуваме, што ќе кажеме во таквај ситуацији? Не треба ништо да кажеме, само да бидеме присутни. Знаете, се случува смртен случај, ние ги посетуваме тие семејства, седеме таму. Во тие мигови, секој збор е излишен, кога е тешко во семејството. Добро е да седеме, да бидеме со нив, да сочувствуваме. Меѓутоа, тие брбрлеле, тие многу збореле.
Non-stop го критикувале Јова. Читите ги тие глави, па ќе видите со што, со какви зборови тие го напагале Јова. Пријателите на Јов тука биле. Ја видели неговата мака, ја скинеле својата облека и ништо не кажале во првите мигови. Но, кога молчале, што би се рекло, прв почнал да зборува Јов. Ајде да читаме. Неговите зборови биле вакви. Трета глава, втори стих. Проклет да е денот кога се родив. Му било тешко. Тоа биле првите удари кои биле нанесени во психата и во телото на Јов. Тој биле проклет да е денот кога се родив. Од тој момент, драги мои пријатели, попонатаму, Јов зборувал со се посилен и посилен тон. Ја подигнал својата рака, вели Библијата, кон Господа, и се погласно зборувал против Бога. Да, му било тешко. Ја спомнав, тој се карал, фактички, со Бога. Му поставал многу прашања. Бог молчи, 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 но во еден миг тој ќе прозбори. И Бог ќе му поставува прашања, и Јове ќе му каже, Јове, каде беше ти, кога јас ја создавав земјата? Пријателите на Јов, драги мои пријатели, му се спротиставиле затоа што Јов зборувал против Бога. Тоа му замериле и му рекле, Јове, не смеш ти против Бога да зборуваш. Пријателите сакле да го одбранат Бога. Добро почнале, но поради лошата теологија во која верувале, почнале да го обвинуваат Јов. А замислите, на крајот на книгата, на од самата книга на Јов, Бог му се обраќа на Јове. Јове, ти беше во право за се што кажа, а не оно што тие го кажа. Гледате сега, Бог го брани својот слуга, својот слуга Јов. Затоа, моли се за нив да бидат исцелени. Читайте во Јов 42 глава, 7 и 8 стих. Наистина, драги мои пријатели, овие негови најблиски соработници, наистина не биле во право кога го обтужувале Јова дека нешто крие, дека тој е виновен за оно што го доживува во својот живот. Веќе спомнавме три работи што му станале на Јов, кога изгубил се. Прво, рековме, животот му останал. Второ, тука била неговата сопруга. Трето, пријателите му станале, но има уште нешто што тој го задржал. Тоа било неговиот глас. Тој можел да зборува. Гласот, четвртата работа, значи што му станала на Јов, кога изгубил се, била четвртата работа била неговиот глас. Зборувал против Бога, Бог дошол да му одговори. На овие Јовови прашања, Бог одговара со прашање. Може би тоа понекош не зачудува, но тоа се реторички прашања со кои Бог сака да ја потикне нашата совест и нашето размислување. Тоа е добар прилика и за нас, значи да научиме како да живееме со нашите прашања, бидејќи често пати не постои јасен и попрецизен одговор нашите прашања. Еве, Блез Паскал што рекол. Срцето има свој ум, кој што умот не го познава. Срцето има свој ум, кој што умот не го познава. И затоа, на крајот од книгата на Јов, драги мои пријатели, е запишено. Порано слушав за тебе, но сега те гледам. Сега те запознав целосно. Гледате, Јов, иако бил верен човек, читавме на почетокот, чесен, паметен, но сепак целосно тој не ја сознал сликата за Бога. Сега преко овие искушенија, преко овие страден што ги доживел, Јов ќе констатира самиот и ќе каже, порано слушав за тебе, но сега те гледам, сега те чувствувам, зашто знам кој си Боже. Јов 42 глава, 5 и 6 стих. Може би ние мислиме дека го познаваме Бога. Но кога ќе ги допреме дното, кога ќе поминеме ни свои страдања, ни свои падови, ни свои искушенија, може би на крајот и ние ќе заклучиме дека Боже, слушав за Тебе, но сега Те знам. Сега Те гледам. Сега Те чувствувам длабоко во моето срце. Што му станало уште на Јов? Способност да размислува. Знаете, кога човек ќе доживе такви трагедии, сум читал за некои луѓе, преку ног косата му побелува. Има такви моменти, човек доживува големи трагедии во своето семејство. Едноставно, дури неговото тело се менува. Но Јов
го задржал, односно ја задржал способноста да размислува. Тоа е навистина голем дар, драги мои пријатели, што Бог му го даровал на човештвото. Само човекот има мог да размислува. Животните не размислуваат, тие немаат совест, тие немаат ум. Очигледно, Јов тоа го задржал. Тој дар ни е даден нам, на луѓето, да се служиме со него. Од нас зависи како ќе го потребиме тој дар. Дали ние размислуваме кога читаме Библијата, кога читаме некоја религиозна книга, кога се молиме, во нашето размислување донесуваме и одлуки. Јов тоа го задржал. Јов не скренал од паметот, што би се рекло. Јов не употребувал таблетки за смирување на нервите, на живците. Тој бил целосно свесен за оно што го зборува и за оно што го размислува. И уште нешто. Уште две работи му останале на Јов. После сета трагедија која доживел во својот живот. Шесто, на Јова му останал Бог. Неговиот Бог. Наистина, Бог молчал цело време. Скоро цело време. Но тој бил тука поред него. И сите тие часови на маки и страдања. Како што Бог бил присутен, драги мои пријатели, и на Голготскиот крст, на брдото Голгота, кога неговиот син, Исус Христос, мореше да испие чашата до дно, до крај. Кога Исус се молеше, Боже мој, ако е можно да ме помине оваа чаша, но нека биде оче Твојата волја, а не мојата. Бог молчал. Тука биле сите небесни ангели што се вели дошле тука на брдото Голгота покрај Јерусалим. Може да му помогнат, може да го симнат Исуса од крстот, но не смееле. Зошто би се пореметил Божиот план, ако Исус се симнал од крстот Голготски. Така да и Бог бил тука во домот на Јова присутен цело време. Но Бог како да молчи? Бог знае дека Јов ќе издржи и дозволува да Јов ја испие својата чаша на маките, на страдањата, на искушенијата до крај. Наистина, Јов може би трага за Бога, вика против Бога, да Бог му се јави, да Бог потврди дека Јов не направил грев, дека Јов не е виновен. Може би Јов изчекувал се молел. Во поголемиот дел од книгата на Јов, драги мои пријатели, Бог молчи. Можем и ние слично да го доживуваме тоа во нашиот живот, кога ни е тешко, кога паѓаме, кога падобранот не се отвара и неминевно ќе паднеме на земја и ќе се скршиме. Тешко ни е, но верувајте дека Бог е тогаш поред нас. Знаете, кога детето е болно, кога има проблеми здравствени, мајката го држи во преградки, во раце го држи. 24 часа е поред него, така и Бог е поред нас. Кога ние имаме страдања, кога ние може сме го допрели дното, кога сите кренеле раце од нас, кога може би животот ни е на конец, кога ни е животот избројен на седмици, денови и часови, Бог е тука поред нас. Нашиот Бог точно знае кога треба да молчи, а кога треба да зборува. Ние, драги мои пријатели, сме повикани да имаме доверба во Бога. Не само кога Тој зборува, тога и туку и тогаш кога Тој молчи. Како наводно да молчи, но Тој е тука. Тој се чувствува со тебе и со мене. Постои еден надпис откриен во Варшава после Втората светска војна. Верувам во сонцето, иако не го гледам. Верувам во љубовта, иако не ја чувствувам. Верувам во Бога, иако тој молчи. Ето тој надпис бил напишан, знаете каде? Ќе го повторам. Овој надпис бил напишан во Аушвиц. И ден денес, ако го посетите, тој логор, кај што стотици и илјадници евреи беа загушени и убиени. Постои тој надпис, ќе го повторам, многу силен.
потик нека биде за нас да издржиме, кога поминуваме ни своите неволи. Еве што пишувам. Верувам во сонцето, иако не го гледам. Верувам во љубовта, иако не ја чувствувам. Верувам во Бога, иако тој молчи. Да. Така е. Тие биле внатре во коморите. Не го гледале сонцето. И ние денеска не го гледаме Бога со свои очи. Но со очите на нашата вера, драги мои пријатели, ние треба да го допреме со нашите раце на верата Бога, тука поред нас. До ден денешен ќе најдете еден друг надпис во Аушвиц кој стои напишан. Исус денеска беше овде. Бог е тука, но може би на поинаков начин од оној што ние го очекуваме, но тој сигурно е тука. Еве, прекрасен настан. Бог бил и во коморите, гасните комори во Аушвиц, во Треблинка и во останати логори, каде што стотици милиони луѓе бе уништени. И таму Бог бил, драги мои пријатели. Зошто молчал, ја не знам. Зошто Бог не реагирал, ја не знам. Бог има крајниот одговор. Не наше ние да му поставуваме прашање на Бога. Не наше ние Бога да го нервираме со нашето неверие. Ние на Бога треба да му веруваме и да препуштиме се. Тој работи постојно за нас. И седмо, што му останало на Јов? Неговата доверба во Бога, која не го напуштила до крајот на неговиот живот. Тоа е последната работа што му останала на Јов. Независно од она што му се случило, тој ќе му остане верен на Бога, па макар, како што рекол, и неговата кожа да се распадне. Слушайте неколку мощни, важни изјави што ги дал Јов, сакам сега да ги споделам со вас, драги мои пријатели. Тие изјави ја покажуваат неговата длабока, цврста вера во Господа. Еве што пишува во Јов, 13 глава, 15 стих. И да ме убие, повторно ќе се надевам во него. Каква изјава? Ова изјава не е дадена да би Јов бил некаде на некое летување во таму во Грција, на некој прекрасен остров, со сладолет, со чаша ладна вода, лимонада, дебела сенка, ужива и тогаш да ја даде ова изјава. Не, овде Јов лежи на својата постела, скоро полумртав, притиснат од голема болест, од голема трагедија, од големи несреки, Јов вели, и да ме убие, се мисли, ако Бог убие, повторно ќе се надевам во него. Уште една изјава, 19 глава од 25 до 27 стих. Но знам дека е жив мојот откупител и на крајот ќе застане над земјата. Друг превод вели над мојот прав, значи ќе застане кај мојот гроб. И ако ова моја кожа се раскине, тогаш знам со своето тело ќе го видам Бога. Односно, во своето тело ќе го видам Бога. Јас истиот ќе го гледам Него, а моите очи ќе го гледаат, а не некој друг. Јов 19:25-27. Драги мои пријатели, Јов веровал во Христовото второ доаѓање. Јов веровал во воскресение. Јов не веровал во реинкарнација. Знаете што е тоа реинкарнација? Тоа е верување дека човек кој ќе умре, ако бил добар, оди понатаму во совршенство, чекор по чекор, ако би лош се враќа назад во животно, во гуштер, во змија и така натаму. Јов не верувал, Јов верувал дека тој е уникатен, единствен, неповторлив. И ова моја кожа, ако се распадне, јас вели моите очи ќе го видат Господа, не другите очи. Каква чврста вера. Ови стихови се многу важни за големата борба меѓу доброто и злото. Во нив, драги пријатели, се откриени мотивите зошто треба и ние денес да му служиме на Бога. Нека Јов не биде вистински пример за човек кој страдал. Нема човек кој ги поминал таквите маки и искушенија во својот живот како Јов. Без оглед на тоа дали ние го чувствуваме неговото присуство или не, Бог е постојано на наша страна. Ако е тој секогаш на наша страна, тогаш
тој не не отворила. Тој е постојано со нас. Може некојаш молчи, но секогаш е присутен. Понекојаш може би не го чувствуваме, не го гледаме, но тој е покрај нас. Затоа верувајте му на Господа, драги мои пријатели. Независно од тоа што е да се случува во вашиот живот. Сакам ова размислување да го завршам со еден краток пример вистинит. Две дечиња се шетеле во шума и одеднаш слушнале топот на коњи и лавеш на кучиња, загари, ловџиски кучиња. Дошле ловџиите и ги пресетнале децата и им рекле: «Деца, дали видовте тука да помина Елен?» Еленче, знаете, она животно кое е многу пријатно. Децата биле христијани, не смеле да лажат, а тие само пред неколку минути го виделе Еленчето како отишло на она страна. Немале можност да се договорат што ќе кажат. Се погледнале меѓу себе и рекле: «Чичковци, ние сме на негова страна». Значи, не слагале, но ние кажале вистината. Ние сме на негова страна. Што значи на страна на ова беспомошно животно. Затоа што ако ги упателе загарите и ловджите на она страна, брзо ќе го фатат, ќе го отепат. Драги мои пријатели, дали сме ние на вистинската страна? Дали сме ние на Божјата страна? Бог е постојано на наша страна. Но да не го ние изгубиме од вид Господа, верувајте му на Господа, независно од тоа што се случува во вашиот живот. Неволја има, искушение ќе има, страдање ќе има, но Бог сака да ни укаже дека тој е тука поред нас. Кога страдаме, кога плачеме, кога го губиме она што го имаме во животот, кога може би тлото под нашите нозе се ниша и само што не сме пропаднале, Бог вели: «Јас сум со тебе». Ако читате во Евангелието според Матеја, во 28 глава, последниот стих вели: «Еве, јас сум со вас до крајот на векот, твојот и мојот век, до крајот на светот». Нека Господ не благослови, нека ни даде утеха ако сме изгубили некого. Ако може би имаме лоша диагноза, може би животот ни е при крај. Ја не знам со какви неволи страдања сите ние кои вечера сме заедно овде доживуваме и поминуваме. Но едно знам, како што рекол Јов, и да се распадне ова моја кожа, јас, моите очи ќе го видат Господа. Постои надеж, драги мои пријатели. Постои утеха во Господа. Ние сме овде гости. Исус рекол: «Одам да ви приготва место и кога ќе биде се готово, ќе дојдам повторно кај вас да ве земам и вие да бидете каде што сум јас». Ова пророштво треба наскоро да се исполни. Додека не се исполни, наше да чекаме, да бидеме стрпливи, да не паднеме во некоја духовна депресија, па и физичка депресија, да не го изгубиме од вид Исус, Бог, нашиот Спасител, Исус Христос, кој рекол: «Јас сум со вас». Исус е тој наш тренер, додека ние одеме ни својот животен пат кон целта. Исус не храбри, Исус ни помага и вели: «Издржи». Како што тренерите стојат поред линијата на стадионот, или оние кои имат атлетика, кои трчаат, тука се тренерите ги бодраат: «Издржи уште малце, целта е тука пред нас». Затоа да не му дозволиме на големиот непријател, на кушачот, на сатаната, да не обескрабри и да ја скрши нашата вера, да се вратиме назад. Нека Господ ве благослови сите и нека ни помогне да издржиме до крај. А таму кој ќе издржиме до крај, знаете кој ќе не чека? Самиот Исус, кој ќе каже: «Добри и верни слуго, си бил верен во малку, влези во радоста на мојот Господар». Се исплаќа да бидеме чврсти, се исплаќа да бидеме упорни, без разлика ни с какви неволи, ни с какви проблеми поминуваме во нашиот живот. Господ нека не благослови и нека не чува во деновите кои се пред нас. Посакувам секое добро и се гледаме во наредната емисија.